Регулирањето на сообраќајот во градовите со семафори се чини дека не може да одговори на бројот на возила кој секојдневно расте. Поедноставно решение со што се зголемува протокот на возила на улиците се кружните текови кои не создаваат трошоци во нивната експлоатација. Такви решенија се покажаа како исправни и за регулирање на сообраќајот во Свети Николе. Денеска на крстосницата на улиците Ленинова и Велко Влахович, кај Обштинскиот основен суд, започна изградбата на кружен тек. Со ова ново сообраќајно решение поедноставно ќе се регулира сообраќајот и ќе се намали ризикот од сообраќајни незгоди заради почитување на првенство на минување како што беше досега. И денеска продолжуваат работите на реконструкцијата на улицата Септемвриска во населбата Белкамен во должина од 850 метри, каде се очекува наредните денови да биде поставен нов асфалтен слој на коловозот со широчина од 5 метри. Со ова продолжуваат заложбите на локалната самоуправа за современување на уличната инфраструктура во сите населби во градот и населените места во општината.